веќе има поплаки од дел од производителите дека се уценувани од големите ланци на маркети. Конкретно знам за два маркети кои што се обидуваат да го изиграат законот за нефер трговски практики кој што стапи во сила од овој месец. Им се даваат договори со 10% маржа, меѓутоа потоа им се нудат специјални договори, дел се и усни, каде што маржата се зголемува и до 40, 45%. Дали имате вакви информации, што ќе преземете како држава? После оваа содржина на прашањето постојат две дилеми. Првата дилема е апсолутно тоа, ако се случува, е кривично дело. И второ, ве молам, кажете ги кои се тие двајца за кои што имате информации. Како се викаат, кои се тие? Јавно? Тогаш сокривате кривично дело, ако не ги кажете. Ќе ви кажам кој ќе заврши пресконференција. Не, ќе кажете пред органите кои што се задолжени за тоа. Ја мислев јавноста да знае. Кој? Јавноста сакав да знае, бидејќи вие ги споменавте, но ќе повикаат органите и пред нив ќе ги кажете. Ќе кажам. Не ве слушнав, простете. Тинекс и Веро, во ред. Еве, јас од овој момент кој ќе ја напуштам оваа пресконференција, ќе се обратам до соодветните институции веднаш да превземат мерки.